Реномираниот фестивал Охридско лето денеска го слави 61-виот роден ден. 61 година Охридско лето е празник на уметноста, благодарение на оперската примадона Ана Липша Тофовиќ, која му дари на фестивалот љубов, но и вечност, рече директорката Наташа Поповиќ. Денеска Охридско лето добива и биста на Тофовиќ, излеана во бронза со наслов Орфеј на Ана. Секоја година, 40-те фестивалски денови се празник на уметноста. Охридско лето носи околу 1000 уметници, актери, театарски работници, солисти, хористи, музичари од сите земји во светот. И во време на пандемија успеавме да ја продолжиме традицијата, да го задржиме квалитетот и да ги донесеме најдобрите домашни и светски уметници. Ликот на Орфеј во Орфеј и Евридика на Кристо Вилибалд Глук е желба на Ана Липша Тофовиќ, која во 1950 година премиерно ја изведува на сцената на операта при Националната установа Македонски народен театар. Роденденот ќе биде прославен со концерт на групата Синтезис, вечерва на Античкиот театар со почеток од 21 часот. Ќе имаат прилика да уживаат со музиката која ги комбинира корените на македонското народно музичко наследство, користејќи целосен опсег на оригинални македонски инструменти: кавал, гајда, тапан, тарабука и тамбура. За нас е голема чест, свирејќи на тие светски цени, да бидеме и дел од тие уметници и ние овде. Фестивалот веќе е во втората половина од програмата. До 20 август се најавени уште голем број настани и гостувања на еминентни уметници од земјава и странство.